Така, така. Е, ај сега, погледни се, да видиш дека си токму, а? Ај да не си, во меана нема кој маена да ти прави. Ама ли, жено, јас сакам да си бидам чист за себе, а не за таму некои си лингури шо севезден седат в кафеана. Разбра? Ајде. Чекај. Абе, оној копукон ти ги донесе парите? Никој не донел никакви пари. А убаво му реков, нема да бидам дома, тебе да ти ги даде, ама ете. Знае дека не сум дома и се вели, ајде да се повлечкам уште малку. Уште некој ден. Ама сега ќе поидам в меана, пуздер ќе го направам. Е, немој така до најкина. Кој и дае ќе ги врати. Самиот знаеш оти никој досега ти нема должен останато. Порано или подоцна сите ги враќаат. За подоцна знам, за порано враќање не знам. И немој да ми зборуваш за работи што не ги знаеш. Разбра? Разбрав, ајде, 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 со здравје. Само чекав кога ќе се појави. Значи, кога ќе го видам, ми преседнува и кафе, и ракија, и мезе ми преседнува. Ти бе, Саздане, па ти, шо толку лошо ти има направено човекот да си го запезмил така? Шо? Што лошо ми има направено? Што, ништо лошо ми нема направено. Е, ништо тоа лошо. Шо? Што? Толку е надуен, толку не гледа сите одозгора, што едвај едно добар ден низ уста провлекува. Вистина, така е. Ама, секој со својот табиет, така не е? Каков табиет? Не е тоа табиет. Е, шо? Парата. Парата го прави да биде надуен. Да. Тој дава пари со фајде. Сака да каже, јас имам, а вие немате. Ти бе, Спасе, те гледам, од лошотилак си се исушил, како сламка си се направил. Шо? Има пари него и се дава на кого сака, шо? Тебе, Трпе, не за џабе Трпе те крстиле. Да трпиш. И ти, Трпе, трпи си колку сакаш, ама јас не трпам веќе. Гледајте сега. Чорбаџилија, добар ден, како си? Да. Е, чорбаџилија, не врти се. Па, не знам дали знаеш, ама твоето име значи сонце. Па кога влегуваш в меана, сите нас сонце не огрева. Затоа не врти се да не не стемни. Саздане, ај не, гледај си ја масата таму, ај. Шо ти требаше таа работа, ете, виде, сега го налути. Е, па шо? Животот така го научил. Нема видено тој мака. Да имал видено мака, ќе знае дека има маки по народот. Само пари дава со фајде. Ич не се мачи. Не, ќе му дојдам јас нему доака. Сум решил. Ќе го натерам да види што е мака, за да не разбере и нас, ние што имаме мака, да не разбере. Ќе направам да му омекне тоа срце камено. Гледај го сега, де бе, Саздане, ти пак со лошо да му се не види. Ти знаеш оти народ рекол, кој прави лошо, но ти сакаш како него. Де бе, Трпе, бе, де бе, не мислам јас да го отепам или да го украдам или, не дај Боже, нешто лошо да го направам, ќе... Не. Па не? Нема да ви кажам што ќе му направам, за да не се расчуе по селото. Ама ви ветувам, ќе го направам помек од памук, ќе го направам. Чекај, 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 ој. Полека, полека. Кажи ми што си наумил, ама не греши душа. Не прави бели. Не, само ќе направам да види што е мака. Ви ветувам. Ајде, да. Еве го, еве го, станува, станува. Здравје. Здравје. Чорбаџи, Илија. Чекајте ме вие, јас ќе одам по него. Чекајте. Да, да, не. Еј, са. Кај отиде Саздан? О, Илија некоја работа. Ќе се врати. Шо е, бе? Шо сакаш, бе, ти? Ако ти требаат пари, знаеш кај треба да дојдеш, кај мене дома, а не да ме бркаш по сокаци вака. Не, чорбаџилија, не е тоа. Шо е? Не, те одминав, па застанав затоа што она преги во меаната што го кажав беше неубо од мене. Па да те замолам, ако можеш да ми простиш, бе, чорбаџилија. Абе, шо мислиш ти, дека мене ми е гајле шо ти ќе каеш? Ај, просто нека ти е и врви си пат. Ајде. Не, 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 не. Сакам да кажам тоа за името твое, дека значи сонце, тоа вистина е, чорбаџилија, ама тоа дека светиш и дека ни се темни, ама тоа беше малку под бишега. Па си велам ако... Велиш дека името ми значи сонце? Сонце ти значи, сонце. Туку... Шо е, бе? Шо е, бе? Шо ме гледаш така, бе? Те мавни се тука, бе. Шо ме гледаш, да не ти светам па во очите? Не е тоа, чорбаџилија, ама некако блед ми се гледаш, како да не си арен, како сонцето да заоѓа и месечина да се прави. Некако си ми овенат, чорбаџи, многу си ми пожолтен. Шо ти е тебе, бе? Бе, како? Бе, шо зборуваш, бе, ти глупости, бе? Како тоа пожолтен, овенат, бе? А? Како, бе? Бе, ништо не ми е, бе! Ништо не ми е! Не, ти здрав, ако велиш дека си здрав, здрав си, мене така ми се види. Може мене така, може ти си здрав, ама мене така ми се гледа дека си пожолтен. Здрав сум, бе, здрав сум како древ што се вели, можам на вол опашка да му истргам, бе. Ајде, врви си таму патот, иде туку тропај глупости тука. Така ми се виде, бе, чорбаџилија, така ми се виде некако пожолтен, многу пожолтен, како на гробарот пред лопатата да си му избегал. Еј, домаќине, многу рано се прибра. Ручокот не е готов, да знаеш. Не ми се седеше веќе таму. Се собрале бадијалчи, чукаат празна слама. Немаше со кого домаќински муабет да направам. Абе, слушај, оној копукот ги донесе парите? Не. Аман бе. Може човекот имал некоја работа, требало да го почекаш. А, и велиш, немаше со кого муабет да си направиш? А? Седнал тој Саздан таму со тие неговите, тропаат празна слама, ти реков. Раки, кафиња, мезе, де ова било, де она било, де сонце, месечина. И ти велам, не, нема со кого муабет да направам. Абе, жено, не ти се чини Како да сум малку така некако побледен, а? Ај, ај погледни ме одблиску. Од кај ти е тоа сега дека си пожолтен? Еми, нели гледаш оти си како зрело јаболко? А, јаболко зрело, ама црвосано. Не ми е арно, а ти не гледаш или не сакаш да видиш дека не ми е арно. О, јас домаќи не гледам оти си здрав како дрен. Нели? Секој ден сум ти пред очи и затоа не можеш да заприметиш дека сум болен. Абе, друзи луѓе гледаат, мојата родена жена не гледа. Абре, човеку, абре, човеку. Нели стоиш пред огледалото? Стоиш, се гледаш? Епа, не гледаш оти ништо не ти е? Ти ме лажеш во очи. Иста си како огледалото. Никогаш не кажува тоа што го гледа. Да, оти ти е срцето тврдо како камен. Си ме прашала ли некогаш ти мене дали сум арен или не сум арен? Ајде, што стоиш сега? Оди таму, оди таму, намести ја постелата. Сакам да си легнам. Арно бе, арно, ќе си легнеш. Ајде. Добро, е. Ох, море, мајко. Ќе си отидам пред време. О, зошто праиш вака, домаќине, зошто? Од кај ти е таа мисла дека си болен, од кај? И како така наеднаш, од нанога, и ајде реши да бидеш болен? Тоа е лошо, жено. Шо јас не знаев, ни на крај памет не ми доаѓаше дека сум на вакво дерече. Да знаев јас порано, ќе си го најдев чарето. Ќе се излекував, ама сега шо? Болеста се раширила низ целата моја снага и сега немам сила да се борам со неа. Абре, сите тревки ти ги сварив, сите илјачи ти ги дадов, ама исто како да сум ги фрлила. Ајде, ајде, стани малку, стани малку, прошетај се, ајде. И, еве, и како што велиш, оти си бил болен, епа, не си до толку болен за да не можеш од кревет да станеш со денови, така ли е? Што зборуваш, мори? Како тоа, како што велам? Јас сум болен, не велам дека сум, гледај го, дека сум болен. И не стој тука, не толку тропај глупости. Ајде, оди, викни ми го екимот. Ама нели беше сабајлево? Пак да дојде. Илеш да ми даде, сакам. Илеш да ми даде да ме кутули од болештината. И да ме кутули. И поп сакам да ми викнеш. Да ми исповеда. Да го моли Господа да ми ги прости сите гревови што сум ги направил. Леле, леле, Господи, што ме снајде, Господи, што ме снајде, здрав човек, а сака да умира. Ај, ќе одам ја по екимот, а за поп, за поп ќе си почекаш. Ајде. И денес ни го нема пријателот. И денес нема сонце да не огрее. Вистина бе, мајката со денови го нема, кај е да не отишол на пат негде да не тргнал, а? А, мислиш на пат е? Да, да. Шо? Може да? А? Не сум чул дека тргнал негде. Викаш? Не. Да не е нешто болен, а? Болен? Ајде бе. Помести се од местото, не го зарекнувај човекот. Да. Меанџи, дај по една ракија. Веднаш. Напијте се вие ракија, почекајте ме, јас ќе дојдам. Чекај, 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 Саздане, кај брзаш? Па ти сега седи, не? Шо ќе ни донесат по една ракија? Имам нешто работа да завршам. Ќе се вратам ја, почекајте ме. Што ти текна наеднаш? Да, да, да. Стасе и ракичката. Ај, бујрум. Да. Домакинке. Е, домакине, бре, што ти е во ова време дома, бре? Ајде, ајде, појди кај чорбаџиката да земеш нешто назаем, ајде. Чекај, чекај, што да земам назаем? Како да земам назаем? Што било да земеш нешто назаем, брашно, јајца, таква работа. Ајде, појди, ајде, ајде. Ама чекај, чекај, чекај. Кажи ми што е работата. Не сакам јас после да испаднам будала пред чорбаџиката. А, Господе Боже, сакам да појдеш кај чорбаџиката, за да разбереш како е чорбаџилија, ама да не биде дека само за тоа си отишла, за тоа земи нешто назаем, разбра сеа? Што му е на чорбаџијата? О, мори мајко, па да знаев што му е, ќе те праќав тебе да одиш. Ајде, појди, зашто Јанца ме јаде. Ајде, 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 бе. Ајде, а ти тука ќе ме чекаш, така? Не. На сред село ќе те чекам. Аха, значи јас да појдам и да се вратам после на сред село, така? О, Господе Боже, тука ќе те чекам, разбираш? Тука ќе те чекам. Ајде, ајде, одам. Ти мислиш е лесно тебе човек да те разбере? Господа, чувај да брани, значи. Ај, со кого ја живеам? Еве сум, созданице. Еве, еве, повели, земи. Благодарам многу. Утре ќе ти вратам. Ако де, ако, ако. Кога ќе имаш, тогаш ќе ми вратиш, не бери гајле. А, не е така, не. Туку те гледам вака, да те прашам нешто. Ако, прашај. Ти како непарарна да ми стоиш. Да не си нешто болна, Господ чувал? Мене ништо не ми е. Ама домаќинот не ми го бива. Како? Што мака го снајде? Што болештина има? О, маката е што нема болештина, а легнал и само попот го бара. Абре, дојде, седна и кога рече: „Болен сум“, и толку. Му велам јас: „Абре, домаќине, ништо не ти е.“ А тој мене: „Оти сум имала тврдо срце, оти не сум гледала дека бил болен“, и да не ти раскажувам повеќе. Ете го, залегнал в постела и не сака да стане. Да не му е фрлена некоја магија врз него? Ау. Па како така, здрав да лежи, а цел ден попот да го бара, како така? Многу сум згрешил, многу сум згрешил. Ете, само тоа го зборува, цело време тоа ми го зборува. Господа, чувај да брани, што нема да го снајде човека. Туку, прости ми што ти додевав. Јас да знаев дека имаш ти ваква мака, ич немаше да доаѓам. Не, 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 не. Не е, созданице, арно што дојде да си ја кажам маката и малку да ми олесни на душава, оти готово, готово ќе збудалам. Господа чува, ќе ми отиде човекот. Не, не, не се секирај, не, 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 како така? Ајде, сега јас морам да одам. А, слушај, ако нешто ти треба, слободно викај. Ако. Тука сум, за што и да било викај. Ако, ако, ајде, оди, оди, а јас да одам, да не вика по мене. Ајде, со здравје. Ајде здравје, бе. Ајде здравје. Еве го, се саздане, бе, седни, по две раки испивме. Што толку се растрча, што беше работава, а? Што е? Еми, преги, кога седевме, некој спомна за чорбаџилија да не е болен. Е? Кој? И? Па ти рече. Не се. Болен. Да. И тоа многу болен бил. Ама, бе. Да, да. Да, бе. Ја пратив жена ми да појде кај чорбаџиката да се распраша како е, што е. Таа вели, болен бил. Здрав, а болен легнал. Е, кај се видело, ем здрав, ем болен. Ти мајтап си играш со нас. Јас сум крив, пријатели, јас сум крив. На смртна постела бил, поп барал, сакал да се прости. Вели дека од сега само добрини ќе правел, само и само да се спаси од болештината. Чекај, Саздане, ти си го разболел. Му има дадено нешто да се напи. Не дај Боже, магија му има фрлено, е. Не бе, не бе, каков отров, какви магии. Не, јас сум крив. Јас го разболев човекот, јас и ќе го оздравам. Морам да појдам до кај него, а вие, ако сакате, почекајте ме, ако не, утре ќе ви кажам. Е, ајде, ајде, ајде. Ајде, бе. Како вака? Не, разбравте нешто? Не, не. Не? Домаќине, му реков оти си болен, ама тој посекако сакаше да влезе кај тебе. Му требале пари назаем. Аман бре, Саздане, па не гледаш дека душа делам од мене? Ама ако, пријателе, седи. Седи. Шом имаш мака за пари, ќе ти дадам. А за враќање колај работа. Кога ќе имаш, ќе ми вратиш. Ако мене ме нема, ќе ги вратиш на домаќинката. Оти да те нема, чорбаџилија. Ете, домаќинката ми кажа оти нешто не си арен, дека болен си легнал. А се сеќаваш, и јас пред некој ден ти кажав оти сонцето месечина ти се сторило, се сеќаваш? Се сеќавам, како не се сеќавам, се сеќавам. Е па, чорбаџилија, јас месечината повеќе не ја гледам. А, шо гледаш, бе? Гледам сонце како изгрева, чорбаџилија. Гледам еден убав, здрав, прав маж, легнал в постела, бадиел. Па, чорбаџилија, имаш ти огледало, си се видел како изгледаш, а? Имам, бе. Е, па. Како сум немал? Жено, донеси го огледалото. Хајде. Слушај, Саздане, јас со денови се немам видено во огледало. Отпусти страв да не видам некој мртовец. Дај. Ево, домаќин. Види се. А? Чорбаџилија. Ај, мајката. А? Абе, јас не сум изгледал така лошо и никако, а? А мори ти, оти не кажуваш, мори, жено, а? Слушај сега, Саздане, пријателе. Слушај ти, чорбаџилија. Некако убаво на душата ми иде кога ми велиш пријателе. Ама рака на срце, јас и ти пријатели никогаш не сме биле. Ако сакаш да... Сакам. Сакам јас и ти, Саздане, да си бидеме пријатели. И сакам ти и твоите другари да ми простите за се што бев така малку, како што се, нечоек малку према вас, така? Е, требаше да се разболам, за да дознам што се сум изгубил во животот. Така е. Кога ќе оздравам, ќе појдеме в меана и ќе пиеме по една ракија и по едно кафе. Е. Добро де, не мора по едно, ќе пиеме и ќе јадеме колку што душа ни сака. Е, чорбаџилија, јас гледам еден здрав човек и затоа мислам дека тоа кафенце и таа ракија уште утре ќе ја испиеме. Вистина велиш, Саздане? Вистина, чорбаџилија. Го велам тоа што го гледам. Ти си здрав човек, чорбаџилија. А сега морам да појдам, зашто ме чекаат другарите. Ај, со здравје, чорбаџилија. А парите што ги бараше? Парите, еве утре нека ги донесе чорбаџилија. Ако не може утре, задутре. Или некој друг ден. Јас ќе ги донесам. Ајде. Со здравје, со здравје, со здравје. Со здравје, со здравје, чорбаџилија. Ајде, со здравје. Ајде. Ајде, Да, поздрави ги другарите твои, Саздане. Ајде. Ајде, ајде. Бе, Илија, бе, Илија, Фидан Бојлија. Е, па, со здравје да ми остане, чорбаџи. Чекај, чекај, чекај малку, Саздане. Како ти текна оваа работа? Бре, од кај знаеше дека не е болен? Право да ти кажам, чорбаџике, сакав од чорбаџијата да направам добар човек, арен човек. Така. И си велам како да го сторам тоа, ако не да направам да види мака, за да не разбере нас што се мачиме. И така, еден ден седеше в меана и ми текна. Кога стана,